На Универзитетот Свети Климент Охридски во Битола има 3543 слободни места, од кои 2040 за редовни студенти во државната квота, 790 за квота редовни студенти со кофинансирање и 713 за вонредни студенти. Вториот рок за пријавување на УКЛО е на 1. и 2. септември, а третиот на 14. септември. Универзитетот Гоце Делчев Штип има 5238 слободни места, од кои 3335 за редовни студенти во државната квота, 1008 за квота редовни студенти со кофинансирање и 895 за вонредни студенти. По трите дена за запишување во првиот августовски рок, вториот рок на Штипскиот универзитет е на 25. и 26. август, а третиот на 5. и 6. септември. Нова студиска програма годинава е вајарство на Ликовната академија, а другите програми се оние кои досега постоеа. Угада од оваа година овозможува електронско пријавување за упис преку електронска платформа, приспособена на потребите на идните студенти. Пријавувањето на кандидатите во првиот уписен рок на УКИМ е на 18. и 19. август. На Универзитетот за информатички науки и технологии Свети Апостол Павле во Охрид слободни се 440 места, од кои 220 за редовните студенти во државна квота, 110 за квота редовни студенти со кофинансирање и 110 за вонредни студенти. Вториот уписен рок е на 1. а третиот на 14. септември. Министерството за образование и наука информираше дека при креирањето на конкурсите за јавните високообразовни институции предвид се земени податоците од анализите за понудата и побарувачката на пазарот на трудот, како и проекциите за идните побарувани занимања.